Уште еден театарски проект деновиве ќе биде реализиран со драмските аматери од Кочани. Станува збор за театарската представа под наслов „Вонредна состојба“ на текст од Камен Донев, а во режија на Кристина Атанасова Арсова. Оваа представа е продукција на драмското студио „Годо“, кое работи во состав на Здружението за фолклор и култура „Кочани“ од Кочани. Во представата учествуваат драмските аматери Марија Георгиева, Тодор Георгиев, Александар Арсов, Нина и Марија Лаковиќ, Дијана Манасиева, Јована Јорданова, Бојана Китанова, Драгана Савева и Афродита Кукудис. Костимите и сценографијата се на Кристина Атанасова Арсова, а музиката на Благој Глигоров и Драган Теодосиев. Премиерата на театарската представа „Вонредна состојба“ е закажана за утре вечер во 20 часот во салата на Мултикултурниот центар во Кочани. Репризите на оваа театарска представа се закажани за во петок и недела во 20 часот, исто така во салата на Мултикултурниот центар во Кочани.